Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за уште една политичка тема која беше актуелна деновиве, тоа е АДФ, односно Анталија Демократски форум во Турција, се одржуваше изминатиот викенд, во време кога во Турција има масовни антипретседателски, антивладини протести, а демонстрантите се во право, односно Турција треба да се демократизира, да потпише договори со Грција и Кипар, да признае обединување на Кипар, да го признае геноцидот над арменците, да води крајно прозападна политика, посебно и поддржува Санџак, Косово и останатите држави, за Украина да не правиме муабет, да прима, да дава согласност за прием на нови држави членки во НАТО, а за возврат да има забрзан пат за прием во ЕУ. Понатаму, на овој дипломатски форум се зборува исклучиво за политички теми, најмногу за војната во Украина, за тековните случувања, кризите во Косово и останатите држави, Израел, енергетската криза и слично. И е нагласена потребата дека тоталитарниот колективен апсолутен запад е тој кој е победник и треба да ги диктира условите. Најобично претставниците на оваа идеологија поаѓаат од теоријата цел свет во НАТО, цела Европа во ЕУ. Се поддржува, нели, крајно прозападната надворешна политика и им се помага на државите на кои навистина треба да им се помогне. Обично овој состанок се одржува еднаш годишно и на него учествуваат обично министри за надворешни работи, а поретко и премиери. Обично претседатели на држави не учествуваат. До следниот самит, поздрав.